Evo, i vlak, ovo si snima, si izvuk iz svega, da lazim, ne možete... Ovo me interesira kako ti... Ajde, ovo se prebazuješ ti od tema na tema. Ova točka ima. Piše, ne sam ljuti ti, ja nemam pojma od ovo. A dobro, ne ti treba da ga na ovije godine. A što, kod je mi ne imaš problem već? Evo, si ja na 70 i učiš kompjuteri, pa. Zato da nema. Ako ne te mrzim. Pa samo te vnučite da znate, ja da nema. Pa što me da naučat mrzim. E, mene, pa, ovo, počne li se? Evo vas, evo, čekaj, pravo, mi je baka jednostavno. Se vrza mi siču tu, kad ga čiri. Ti telefonat neka da naučat mrzite. Не, тоа... не, башка не ти е кој што треба. Овие ли ќе се јави? Да, бе, тук. Он ќе може да дека гледа да се сними, дека? И како ми пишу дека гледа да се сними? Не, бе, пушти ја само да ја видиме, може ти, може, може. Еве, еве, готово, ја се пали. Се подигна сега, идам? Не знаеш бе пише, јас све што не знам прав. Не компјутер, ајде. А зашо куден тнот реконекти? Ајде, ајде, ајде. По мај компјутер. Таки шо бриш? Добро. Добро, готово, ние си укат злави дърки ме, ајде. Остај ти тема тоа што си. Да не гледам дека тоа не ми треба. Сеја од кола ги си избораме ги си пробам. Ајде, се гледаме, чао. И сега, А колко е голямо? Мало бе, ситно е, ќе видиш колко е. Не, не, за квалитет го прашвам ние. Он ќе видиш тега што, зашто, он ќе ти каде, ќе видиш. Да го пресниме и после да може да си ги сечеме. Да, така, така, да? Така, само да види. Ја сега само да видам прво, нешто. Можемо. Како имате? Владимир. Владимир. Само да видам прво. Боле, може. Добре, кај, пусто тамо ја. Зашо да не си на? А од има кој ше, кој е сега? Сузана. Првата, мислам. Не, Сузана има да? Има. Ај, пушти ја Сузана. Луби, лоби, лоби. Ќе ја 21 секунда. Е, ако е долу ме. Не, не, добро е. Ама атрактивно е. И чуда са? И бе, добразно е атрактивно. И така е особа. Суза, манди, суза на манди. Особа? Не, тука е. Да, дојде на ваку. Дојде на ваку.